почитувани пратеници, во однос на прашањето кое што практично беше извлечено од одговорите кои што ги дадовме на брифингот со новинарите, и тоа е традиционален брифинг кој што го правиме секоја година, се со цел да ги сумираме тие резултати кои што се во текот на годината и да соопштиме кои се стратешките приоритети во наредната година. Конкретно во однос на прашањето за оценките за Република Северна Македонија во однос на безбедноста, тоа не се анализи или некакви истражувања кои што ги правеше МВР, туку се истражувања кои што ги правеа меѓународни организации. Така да во глобалниот индекс за мир за 2022 година е практично содржан тој податок за, имаме тука извештај, дека Република Северна Македонија е на 36-то место во делот на безбедноста, или со највисок процент од сите параметри кои што се од земјите од Западен Балкан. И тие се тие факти. Јас не можам да кажам дека во 2017 година државата не била на 103-то место. Тогаш била на 103-то место, а 2022 е на 36-то место, што значи имаме скок од 67 места на овој индекс, кој што бележи напредок секоја година. 2018 година сме биле на 87-то, 2019 на 65-то, 2020 на 62-то, 2 работи и на социјалните медиуми, значи Twitter, Facebook и Instagram. Имаме и во овој дел направено статистика, тоа беше практично презентирано и на брифингот. Обработени за оваа година, на веб страната на МВР имаме 3500 информации, кои што сме ги дистрибуирале до сите медиумски сектори во државата. Секој ден, вклучувајќи ги и викендите, се објавува дневен билтен на настани во државата, стана на Министерството. На YouTube каналот на МВР имаме околу 885-900 следачи. Објавени се 551 видео од активностите на Министерството и на БЈБ, кои имале околу 417.000 прегледи. На официјалната Facebook страна на МВР следат околу 70.000 корисници. Секојдневно се објавуваат сообщенија, билтени, фотографии и видео од најразлични настани и активности на МВР. Постапено е по 2456 писмени барања од новинари и медиуми и над 3000 електронски барања од граѓани институции, а прикачени се повеќе од 2500 јавни објави за доставување. Од локалните канцеларии кои што се представувани од портпаролите за односи со јавност, секојдневно се испраќаат сообщенија и известувања, и годинава до МВР се поднесени 160 барања за слободен пристап до информации од јавен карактер по кој што е постапено соодветно во постапката која што ја имаме. И во тој дел, мислам дека градењето на таков еден однос помеѓу институцијата, медиумите, медиумските работници, а со тоа и граѓаните, и се постигнува поголема доверба во делот на градењето на перцепцијата и се зголемува нивото на транспарентност. Во однос на активностите кои што се дел од индикаторите за мерење на успешноста, секако дека е пред се состојбата со криминалитетот и ефикасноста во истражувањето. Оваа година имаме намалување на 6% од вкупниот број на кривични дела во споредба со истиот период од мината година. 2021 година е завршена со 21.913 кривични дела. Ова година се 20.600 кривични дела и вкупното намалување за 6%. Во однос на вториот врвен приоритет, тоа е борбата против корупцијата, и случува само за корупцијата, не за другите сегменти, имаме откриено 124 дела во 2022 година.
Овде имаме зголемување на откривачката функција на полицијата, имаме 80 коруптивни злоупотреби и 164 извршители на овие кривични дела и пријавени сторители. Материјалната штета е 227 милиони денари за овој период од годината. Значи, зголемување скоро двојно во споредба со минатата година и во делот на кривичните дела, во делот на извршителите и во делот на предизвиканата материјална штета. Понатаму врвен приоритет е борбата со недозволената трговија со дрога. Оваа година имаме сузбиени 12 организирани криминални групи, спречени се 8 меѓународни транспорти, имаме заплена на 2,3 тона на марихуана во вредност некаде околу 6 милиони евра, запленети се над 20 тона психотропни субстанци и ова година беше уништувањето на најголемата количина на дрога од 90-та година до денеска, тоа се 10.300 килограми најразновидна дрога, која што, впрочем, беше запленета во овој период и се подготвува втората тура на уништување која што ќе се случи во почетокот на наредната година, зависно со пресудите и со се тоа што е направено. Исти вакви зголемувања имаме и во делот на трговијата со оружје и муниција и распрскувачки материјали. Еве, моментално во делот на пиротехниката имаме заплена на повеќе од 120.000 парчиња во овој момент на пиротехнички средства, во го кажувам заради актуелноста на моментот кој што ги имаме. Во делот на миграцијата, исто така како еден од стратешки приоритети за државата, имаме зголемување на бројот на обиди за илегално преминување на државната граница. Значи, вкупно се спречени 26.000 обиди на илегално преминување на границата. Во 2021 година биле 19.392, значи 19.400 обиди. Ова година имаме 100 откриени случаи на кривчарење на мигранти во споредба со 56 во 2021 година, што исто така представува зголемување во откривачката дејност скоро двојно од минатата година која што ја има. Ова се само дел од показатели кои што беа презентирани на јавноста. Тоа ќе го направиме и во март месец, кога ќе ги сумираме детално сите од оделот за криминалистичко-разузнавачка анализа.